Штипското здружение Гласен текстилец ги доби првите пријави од работници кои биле приморани да работат во вонредни услови на изгор високи температури. Најголем дел од пријавите се од градежни и текстилни работници од Скопје, Штип и Свети Николе. Се пожалиле дека работодавачите не ги почитуваат мерките за забрана за работа на отворено од 11 до 17 часот, а добар дел од автобусите со кои се превезуваат на работа се неклиматизирани. Како тече целиот превоз, ми е жал што сообраќајна полиција не е поприсутна на терен за да види дека има претовар и дека безбедност е мисловна именка во тоа како се организира превозот на работниците. А не можам да кажам, нели, за сите превозници, има работодавачи кои што си имаат, нели, свои комбини и сето тоа и се придржуваат. Од Државниот трудов инспекторат алармираат до работодавачите, бремените жени и лицата постари од 60 години да си останат дома. Без разлика дали се работи за дејноста од текстилната индустрија или други дејности, генерално забраната за бремените жени мора да се почитува во сите дејности. Во моментов фокусот е ставен повеќе на градежната дејност, затоа што ризикот во услови на топлотен бран, кога се работи на отворено, е многу повисок за тие работни места. Гласен текстилец од општина Штип веќе добиле најава дека во текот на денот општински сообраќаен инспектор ќе излезе на терен и заедно со сообраќајната полиција ќе спроведат акција за да видат во какви автобуси се превезуваат штипските работници.